Ова меселе е битно меселе за Рамазанот, тоа што кај нас не се оди по суннетот од посланикот саллаллаху алейхи ве селем. Почетокот од Рамазан се определува по суннет со излазак на месечината. Тоа што посланикот саллаллаху алейхи ве селем во хадисот од Абу Хурейра имат речено: "Суму ли ру'јатихи ва афтиру ли ру'јатихи." Вели, постите кога ја гледате месечината и исто да го оставите постот кога ја гледате другата, нали, новата месечина од Шевал. Што треба сега? Дали треба да се ојд, да се земет во обзир овие, на пример, астрономските? Не. Учењаците имаат забрането да се земет во обзир астрономските календари, како што го прават овие. Зашто? Лесно ќе ви кажам. Зашто и во времето на посланикот саллаллаху алейхи ве селем имаше од оние што знае да и читаат звездите. И то поубаво од овие сега, појаки. Меѓутоа, посланикот саллаллаху алейхи ве селем не му рече: "Обрате се кај ними", него му даде најлесното. Кога ќе го гледате, постите, кога не гледате, не постите. Вака. И ние, нашите столбови од вера, треба да ги градиме по шеријат, по исламски правила, не по правила од туѓите, што ни се дојдени. Затоа треба да се пости кога се гледа месечина, треба да се остави. Добро. Ние не излегваме овде да ја гледаме месечината. Дали е доволно да се оди со некој град што го гледаат? Да. Некои од учењаците дека ако излегви на, не, ова го велат многу од учењаците од Ханефи, Шафи, дека ако излегви на едно место, тоа е ваџиб да се пости, ако се има гледано, ваџиб е да се почви со ними. А ако има што излегве кај нас, на пример, излегве во тоа место, тогаш треба да одиш со местото што го гледаат тие, на тоа место што си. Ако го гледаат, одиш со ними. Ако не, го земеш едно место што го гледаат, ја гледаат на месечината и почвет со пост. Ова не. Кратко и јасно. Значи, посто треба да се почви со гледање на месечината. Ова е најточното мислење. А посланикот имат речено дека постите кога постит народот и правите бајрам кога прават бајрам народот, посланикот вистина имат речено, ама имат речено за оние што го гледаат. Не смееш ти сега да идеш, на пример, во едно место што го гледаат месечината. Затоа имаат разликуваат учењаците во мислење дали оној што го гледаат сам, на пример, месечината, и не му се прифати тоа. Ојд кај владарот на муслиманскиот владар, му вели: "Ја гледам месечината", тие не го прифатат неговото гледање. Дали треба да пости тој или не треба да пости? Некои учењаци вели не треба да пости тој. Треба да пости со другите, кога почвет. Некој вели мој да пости и сам. Зашто посланикот имат речено: "Кога ја гледате, постајте." Значи, чим се разликуваат овде мислењата, можеш да одиш на едното мислење. Важно, битно е дека постот се почви со гледање на месечината. Ова е најточното мислење. Е, сега ти, на пример, гледаш некој од државите што му вервиш, нека го гледаат, како, на пример, да речеме, Саудиска Арабија или овие што се мисли дека се гледаат, значи можеш да одиш по тие држави да постиш, за да ти е постот точен. Да не почнеш еден ден напред или пак еден ден да го постиш после во Бајрам. Тоа е многу битно, Аллах најубаво знае.